Почитувани, цела недела владата молчи дали со потпис на Артан Груби ја уортачиле Македонија со бугарската мафија. Дали со потписот на Груби, а потоа и со потписот на неговиот шеф на кабинет, сега директор на Државната лотарија Перпарим Бајрами, во земјава е договорен влез на бугарската 8888.bg, односно сестринската 7777.bg, фирми за онлайн коцкање на бугарската мафија. Почитувани, дали Груби со потпис на владата дозволува влез на коцкарниците на черепот Васил Бошков, кој што е во притвор во Бугарија? Почитувани, информации од 28 август велат дека јавниот обвинител на Бугарија имал и посочувал докази дека Бошков черепот имал договори и релации со Евгений Пригожин од Русија за отворање на коцкарници на Крим. Овој текст е со датум од 28 август. Почитувани, од владата молчат, а во исто време, почитувани, Министерството за финансии веќе распишало оглас за нови апарати за коцкање, дознаваме 1100 апарати за новата државна видеолотарија. Ова е објавена набавка со датум од 28 септември. Е па, почитувани, дали ова е зафат за партнерството на Македонија со бугарската мафија за организирање на коцкање во Македонија? Почитувани, договорот, односно, дали договорот е направен уште пред да се распише огласот на државната лотарија на 11 септември? Почитувани, Македонија нема пари за лекови, Македонија нема пари за учебници, Македонија тоне во сиромаштија и се воведуваат нови даноци, а владата на ДУИ и СДС се занимава со коцкање, со нови лиценци за коцкање, со можни партнерства со бугарската мафија и со набавка на нови апарати за коцкање. Само избори се спасот. Ви благодарам.